туризмот се селиме на една сосема поинаква тема, тема поврзана со здравјето и тема која ги интересира сите машки личности. Депресијата е главната тема на месецот на машкото здравје Моември, кој ќе се одбележи по четврти пат во Македонија. Од страна на Сдруженијето за здравствена превенција и социјална заштита на граѓаните Превенту Скопје, кампањата ќе вклучува онлайн активности, едукативни текстови, бесплатни прегледи за здравјето на косата како и со забава. По тој повод во нашето студио се Мики Трајковски, координатор на Моември, како и Елена Арсова Трихолог. Добро дојдовте. Добро ви најдовме. Кажете ми, Мики, ова е четврта година од кога го организирате Моември, која главна тема овој пат е депресијата. Така, што кажете сами, од четврта година во Македонија, но и 11-та година во светот. Неко Моември е светска кампања и дефинитивно една од, може би, најинтересните месеци на Моември посветени на машкото здравје, со тоа што буквално е посветена на сите мажи, значи, од најмала возраст до најголема. Но најважна е она средна генерација, да кажеме, односно да ние младите тинеџерите да ги опатиме за да бидат информирани за здравјето, па оние кои што се работоспособни, односно ние сите млади кои што работат и нели по возрастната категорија. Така што дефинитивно Моември оваа година како тема е депресија, која што е многу важна, мора да се разграничи како што велат и нашите психолози. Едно е да е состојба како депресија, а друго е како болест. Така што депресијата е, може би да се каже, како една модерна состојба или болест во нашето општество, која што и такако ги зафаќа буквално сите, затоа што тоа е преоптеретеност на мажот, буквално во трка 24 часа да оствари повеќе во животот, односно во трката со времето и парите, и затоа доаѓа до таа состојба, потоа и болест која што е навистина страшна и ја зафаќа не само во Македонија, туку и целиот свет. Така. Како ги бирате темите, на кој начин еве депресијата е оваа година? Како се одбира, дали на глобално ниво, според тоа што ги има во светот и кај нас, или пак само во Македонија? Така, темите се одбираат на глобално ниво, но искрено ние ги приспособуваме конкретно кај нас во Македонија на останати теми. Затоа што психијатрите и психолозите на тема депресија говорат, има онлайн едукативни текстови, но тука се и нашите трихолози, воедно доктор Елена Арсова, која што активно учествува секоја година на темата опаѓање на косата кај мажите. И дефинитивно тоа е доста интересна тема, затоа што фаќаме повеќе целни публики и мажите се тие кои што и како се разочарани кога ќе почне да им опаѓа косата, па тука се нашите трихолози, за да конкретни доктор Елена, за да им дадат насоки, односно да ги информираат, за да превенираат во однос на таа тематика. А има и ред други интересни информации, а воедно и болести за кои што треба да се превенираат, односно да се знае однапред, кои што на вистина се може би до сега и не слушнале дел од мажите или пак не сакале да чујат, ги игнорирале тие болести, затоа што може би тоа, иако во помладите години велиме дека ништо не ни, не одиме на такви прегледи, како што и беше истражувањето на превентус, за да во подоцнежните години да биде предоцна за одредени болести и тоа да биде и фатално. Така. Кога се работи за... Па да, ние точно и поради тие причини се приклучивме на кампањата, затоа што и нашите запазувања беа исти, дека многу млада група на пациенти имаат веќе проблеми со опаѓање на косата и статистичките податоци не се поклопуваат за многу здравствени проблеми. Самата кампања на месец Моември, всушност, овозможува да се зголеми свесноста и кај помладите генерации, кај повозрастните, за тоа дека превенцијата навистина е многу битна за да се зачува и понатаму здравјето и во конкретниот случај и да се зачува и косата. Така да целта ни беше преку овие активности кои што ги работиме во текот на месецот ноември, да им овозможиме на младите да побараат совет и информации од нас како да се го спречат губењето на косата и што да преземат како први мерки доколку забележат знаци на опаѓање. Така. Тука ќе молам, ќе ве замолам малце да застанеме, да направиме една кратка пауза уште на почетокот и ќе се вратиме во студиото и даме се едно кратко промо.
Market VIP Amegar. Performanca shpërthyse dhe në fund me drita pa drita bereqave si të jesh të pëmës ishte ti, ishte pëpuna lesh një mbreti mbrëmjes në Dance With Me. Kjo patent e gigantit Endemol vjen çdo të hënë në Klan nga Vera Grabocka dhe Alketa Vesiu. Zonja dhe zotrinj, familjar dhe beqar, nga studiot e TV21 në qendër të Shkupit, ju prezantojmë shown televiziv në mbrëmje me Agim Poshkën. Za podsetuvanje vo studiota na Televizija 21 se Miki Trajkovski, координатор на Моември, месец на машкото здравје, и Елена Арсова, трихолог. Во продолжение ќе ве прашам едно прашање кое вие многу морате да го одговорите. Кажете ми, зошто со време добро? Па, морате. Мислам дека е видно. Со времениот маш се запоставува себе си кога е во прашање неговото здравје. Зошто е тоа така? Па така како што разговаравме и претходно, а тоа е дека всушност мажот по трката со времето и парите и така натаму во едно вакво општество има проблем со себе си во однос на она што треба да има одредени цели, кои што ги има зацртано и кои што сака да ги исполни, и тоа е голем проблем затоа што ако работи дневно од 12 до 14 часа, буквално се запоставува со себе си во однос на своето здравје. Значи, кога има проблем, не треба да се игнорира. Најчесто луѓето тоа го прават затоа што, односно мажите конкретно, го игнорираат, ќе ми помине. Мене ништо не ми е, така што со тоа го одложува за да може би утре биде многу пофатално. Еби докторката не го каже во нас тоа. Во денешно време со достапноста на информациите на интернет многу полесно луѓето и пациентите доаѓаат до информации, и сепак гледам дека постои тренд кај помладите генерации во возрастната група од 20 години па натаму порано да побараат совет и помош од стручни особи и од доктори, што значи дека сепак можеби веќе и ние помогнавме во развивање на свеста после овие 4 години. Да, особено кога ќе дојде на име. Да, да почнат мажите да размислуваат на начин нели подобро да се спречи отколку да се лечи. Значи имаме секако се покажува дека современиот начин на живот веќе остава последици по здравјето на луѓето, и сега овие последици се поразлични од колку што биле пред 20-тина години. Меѓутоа пак другите предности кои што ги нуди новото време помагаат исто така да пробаме да избалансираме, да возможиме да избалансираме меѓу тие негативни последици и тоа што го нуди медицината и ние како доктори. Имено ние добиваме на Facebook, на интернет, континуирано пораки и мејлови од нашите пациенти кои што прашуваат не само за свој проблем со опаѓање на косата, туку и прашуваат за совети што може да се однесуваат на нега на косата, или приметуваат некои промени кои не можат да се ги диагностицираат сами, па се обраќаат да прашаат. Меѓутоа, сепак се уште постои доста простор да се работи на тоа да ја подигнеме уште на по-високо ниво свесноста за значењето на превенцијата за било кој здравствен проблем. Кажете ми, депресијата како проблем, колку често се јавува и дали е тежок проблем, дали е лесен проблем, дали тешко се решава, дали лесно се решава, дали младата популација е позастапена, бидејќи знаеме дека социјалните медиуми и истражувањата кои се прават, велат дека социјалните медиуми се главниот проблем за настанување на депресијата моментално. Така, оно што можеме да го одговориме се конкретно, јас не сум доктор на таа тематика, но оно што може да го кажеме дека овој период ние ќе имаме и анкета онлайн која што ќе биде поставена, за да видиме всушност колку досега
се чувствувале депресивни, колку всушност дали побарале помош во однос на тоа додека биле депресивни од стручни лица, затоа што нашиот апел е всушност дека треба да побараат кога имаат било каков проблеми во конкретни за депресијата, да побараат стручно мислење, затоа што ако досега може би беше бал да се оди на психијатар или пак на психолог, многу малку се затвараат во себе и не бараат помош и тоа всушност одат назад во нас на нивното здравје. Кога велам одат назад, нели народно кажано, е дека всушност до нас со одредени проблеми и се појавуваат и други болести. Така што депресијата може да биде причинител за многу работи, како што кажавме и претходно, но исто така тука би го поврзале затоа и тематиката како депресија, поврзаност и со опаѓање на косата. Па да, нашите психолози кои што се уклучени во тимот на доктори кои го поддржуваат Моември, ќе кажат и по-конкретно за темата депресија. Нашите искуства врзани со косата, обаѓањето на косата и депресија покажуваат дека навистина тешко се соочуваат особите кои што ја губат косата со тој проблем. Причината за тоа е што опаѓањето на косата почна да се јавува на многу помлада возраст отколку што тоа било порано. Најголемата наша група на пациенти се на возраст меѓу 20 и 30 години и таа возрастна група се уште ја гради својата личност и не може да го прифати проблемот со губење едноставно како што тоа би поедноставно како што тоа би било после 30-та кога веќе други критериуми и други не се битни во животот. Затоа за тие млади особи е многу тешко да го прифатат постоењето на проблемот и да најдат адекватен начин како да се справат со тоа. Ние многу често во соработка со психолози даваме совети за нашите пациенти. Исто така, одредени форми на опаѓање на косата, кои што се во форма на печати, во форма на кругови, познато како косопад народно, создаваат навистина голем притисок кај пациентите, затоа што комплетно делимично или комплетно губење на косата навистина може да биде многу тешко за по самодовербата на пациентите. Тука е неопходен совет од психолог за да може не само ние како доктори со лечење на опаѓањето на косата да го решаваме, туку потребно е и да се помогне на пациентот да го надмине тој проблем психолошки. Кажете ми, доктор Елена, дали може да се спречи и на кој начин може да се спречи опаѓањето на косата? Точното прашање за месец ноември. Значи, најпрво треба да се следат симптомите, дали постои опаѓање или не постои опаѓање. Штом некоја особа ќе примети дека има проблем со опаѓањето на косата, веднаш треба да се јави кај доктор или кај друга стручна особа, по препорака е секогаш доктор. Начините на превенција понатаму зависат од формата на опаѓање. Ако станува збор за наследен тип на опаѓање на косата, кој што е најчестата форма, тогаш постои адекватна терапија, најчесто од локален тип, значи на кожата на главата, која што ќе го спречи на таможното губење на косата. Меѓутоа, во денешно време се повеќе имаме комплексни случаи каде што не само генетиката детерминира губење на косата, туку како што го спомнавме и современиот начин на живот, меѓу кој начин на исхрана, стил на живење, здравствени проблеми и одредени медикаменти. Во такви случаи нашата улога е малку по-сеопватна, затоа што правиме дополнителни лабораториски испитувања за да видиме што е конкретниот проблем, секако го средуваме тој здравствен проблем. Исто така, даваме совети како да се стабилизира начинот на исхрана, нормализира начинот на исхрана и начинот на живот, за да не влијае толку на опаѓањето на косата. Значи, многу совети кои што се од помош да се регулираат тие фактори што дополнително допренесуваат за губење на косата, а не се врзани со генетиката која што е детерминирана многу по-однапред. Мики, зошто месец Моември, така кажано, повише се сваќа како ќе пуштам брада, ќе имам бркови и еве го одбележав месецот. А не се сваќа дека треба да се превенира за здравјето. Така, интересно е што првата година беше
буквално предизвикавме голема реакција кај луѓето во однос на месец ноември, не само кај мажите, туку и кај жените. Да не се сватиме погрешно, не пуштаа жените бркови, односно мостаки. Туку го поддржаа тоа онлайн. Помагавме да видиме на интернет апликации, кои што освен мо браќа и мо сестри. Важно е на први да се биде избришен на 1 ноември, односно ноември, а потоа да се пуштат мустаки, значи се пуштат во текот на целиот месец и со тоа се поддржува самата кампања, односно може да се забележи кај повеќето мажи дека имаат бркови, дека ја поддржале кампањата. Она што може да се свати сериозно, односно ние што апелираме во текот на целата година, а тоа е мажите да не бидат само за ноември свесни за себе си, да се зборува, да се крива така наречена джива, туку буквално во текот на целата година. Значи да внимаваат на своето здравје, воедно здраво да се хранат, да спортуваат, доколку има одреден проблем или одредена појава, да не ја игнорираат, туку напротив да си помогнат себе си во однос на нивното здравје. Да, ама сепак, како што приметивте и вие, може би на почетокот беше малку тренд да се носи само заради трендот, ама полека веќе идејата се подлабоко се вкоренува и не се гледа носењето на мустаки само како некој тренд во месец ноември, туку веќе се развива и таа свесност и се размислува што значи точно кампањата. Секогаш треба време за да некои сериозни теми како ова влезат во нашата свест, ма затоа ќе работиме да успееме да го постигнеме тоа. Чекор добро по чекор. Е што Превентус како здружение ја потикна оваа акција во Македонија, сега во моментов има и други групи на луѓе, односно на граѓани кои што го организираат, така што мило ние што има повеќе групи и што повеќе луѓе што го одбележуваат месец ноември како кампања за машкото здравје, свесни за себе си. Така. Ме интересира во суштина ти напомена веќе дека се надам можам на ти. Напомена веќе дека имало добар фидбек на почетокот. Дали истото се случува и понатаму низ текот на акциите? Дали свесноста се зголемува или се работи, пак ја повторам, пуштив брада, имам мустаки, имам бркови. Како тренд што кажа така, доктор, каде? Трендот. Па добро, сега за сега тоа ќе треба да се направи едно целокупно истражување, затоа ги повикуваме сите институции да се вклучат, кои што би можеле да видат колку и како мажот се грижи за своето здравје. До сега немаме такви статистички податоци во однос на одредени болести. Да, покажуваат, ние во секоја година организираме акција со бесплатни прегледи во City Mall. Веќе 4 години поред тоа е многу атрактивен настан каде што имаме препознатливо, да, е препознатливо. Тоа значи дека веќе се прати кампањата, се следат активностите и луѓето реагираат на тоа. Така да моето запазување од аспект на нашата проблематика е дека динамиката од почетната година па еве се надевам и ова ќе се повтори. И нема да се концентрираме само на Скопје, туку би сакали на цела Македонија. Так. Секако дека Скопје е центарот, но тоа ќе оставим и за следната година, кога ќе биде петта, може еден мал јубилеј, може да кажеме така. И е доста интересно дека не бараат и во другите градови, дека не стигнуваат пораки, дека би сакале да бидат дел од кампањата, иако ние се сконцентриравме повеќе во Скопје, но онлайн или низ цела Македонија, преку порталите и останатите социјални медиуми, така што веруваме дека сите оние наши едукативни текстови ќе допрат до мажите, особено за одредени болести кои што се важни и кои што ќе ги има во низа на Превентус.мк, тоа е здравствениот портал на кој што ги објавуваме нашите секојдневни здравствени вести и поврзани се што е со здравјето на човекот. Така што буквално сите теми кои што ќе се обработуваат ќе бидат одстрана на стручни лица и тоа е важно за да биде подкрепено нели со правилни информации, затоа што сведоци сме дека има многу неправилни информации на социјалните медиуми. Така. Би ве прашал, кажете ми, спомнавте бесплатни прегледи. Дали мислите дека во Македонија треба нешто да е бесплатно за да се направи? Па кога е поврзано и здравјето? Реално? Добро, искрено во однос на акцијата како ноември, гледаме тоа да биде интересно и интерактивно, а воедно и бесплатно. Нормално дека
таков е месецот и сакаме да направиме да се чувствуваат удобно. И ние како клиника сакаме да допринесеме во развојот и на кампањата и на свесноста во луѓето и секако пациентите да имаат можност одредена услуга да ја добијат и бесплатно. Тоа е наша поддршка и сметам дека секогаш ќе остане како таква и ќе прошириме следната година во неколку градови. Меѓутоа, кај нас веќе се стекна она рутина, луѓето да отидат на доктор, услугите се со различна цена, меѓутоа квалитетната услуга секогаш клиентите се научени да си ја наплатат. Исто така, интересно е дека ја потикнавме и Србија да го одбележи. Пред две недели бевме во Белград, каде што дел од младите ќе го одбележат ноември. На наше огромно задоволство, затоа што таму ги потикнавме одредени познати ликови да поддржат кампањата, така што и таму ќе следи, така, па и ќе бидеме и гости таму. Така. Мики, всушност, збориме за машкото здравје, значи ноември е генерално машко здравје. Е сега, што се подразбира под машко здравје, освен опаѓање на коса и освен депресија? Па, добро, види, конкретно еден здрав маж во општеството треба да тргне од она што го исполнува себе си, или ако ти исполнува, ќе бидеш и здрав, барем јас така сметам. Се ова не е мислење на здрженијето. Конкретно треба здраво да се храни, здраво да, односно да спортува, да прави сите оние работи кои што се важни за него. И нормално да оди на чисти контроли во однос на неговото здравје, поврзано буквално со се. Ракот на простатата, со кардиоваскуларниот систем, значи ние имавме различни тематики, да, различни гости, се уште има различни доктори од сите области кои што се однесуваат на спречување на ран инфаркт на срце, спречување на ракот на простатата. Пред се и кампањата ноември почнува од борбата против рак на простата. А ние сега малку се фокусиравме на помалата возрастна група која што е патена со посовремените проблеми, а веќе кардиоваскуларните заболувања и ракот на простатата ја опаќаат повозрастната популација, некаде околу 40-та година. Меѓутоа, тоа се исто така двата најбитни здравствени проблеми на кои што мора да се обрне внимание и да се работи на превенцијата. Како што каже Мики, свесноста се подигнува во насока да прават редовни контроли и на срце и на простата, за да може да се спречат тие најчести фактори за смртност кај машката популација. Мики, да не беше дел од ноември, ќе правеше ли чести прегледи здравствени? Баш ми онака ме интересира. Искрено, јас секогаш се грижам за моето здравје, тоа го знаат и моите пријатели. Значи, конкретно, не требаше само ноември да биде како кампања. Сум учествувал и на ред други кампањи, кои што се интересни не само за мажот и жената. А тука би се надоврзал дека постојано превентивско како здружение кои што ги лоцираме одредени работи и проблеми, може да се каже во општеството, кои што не се доволно актуализирани. Конкретно ноември го започнавме дека се некако имаме кампањи за жени, да не звучам погрешно, но конкретно имаше потреба или една кампања каде што ќе бидат опфатени мажите, односно како директна целна публика, и е доста интересно да се работи со нив, затоа што искрено досега не им се обрнало внимание и ова ми е како еден вид празник на мажите, може да се каже, во месец ноември. Да, за жените секогаш постоеше месец на жената, обично март месец, поддржано со саеми, со различни активности. За мажите не постоеше некоја таква кампања. Сега превентус пред 4 години за среќа почна нешто и за нив да работат. Така. Кажи ми, Мики, колку е важно да се вклучат институциите, колку е важно да се вклучат познатите личности од општеството во оваа кампања? Дали тие привлекуваат повеќе внимание од што привлекува самата кампања? Искрено, изминативе години беа вклучени многу познати личности, да не ги набројувам, но добро е што приметив дека овој период почнаа на своите социјални мрежи да поставуваат своји фотографии кои што и дека ќе ставаат прекови во најава, односно ќе ги пуштаат. Може да ги стават преку оние онлайн
апликации кои што ги има, но добро е што и жените ќе ја поддржат, односно ќе ги потикнат мажите за да се посветат на кампањата, а институциите и такако се важни за ваков месец, затоа што буквално сите сме дел од од едно општество кое што треба да функционира беспрекорно конкретно за за вакви кампањи, така што веруваме дека ги покануваме сите кои што сакаат да се вклучат слободно и се обратат и се она што ќе биде побарано на наша страна ќе биде овозможено. Да, секој пат кога некој од познатите личности ќе зборува отворено за својот проблем, многу полесно е и некој друг гледач, слушател да се препознае себе си во тој проблем и малку полесно да зборува. Имавме и глумци кои што зборува конкретно за келавоста, тоа беше интересно. Значи беше како еден вид на исповед. Гора Светковски беше делотник или не? Ние сега не ги кажуваме. Кој ме, но како и да... Кој ќе се вклучи годинавата? Годинава е отворена за сите, немаме конкретна трибина како трибина, но имаме бесплатни прегледи, онлайн текстови, нормално ги покануваме преко социјалните медиуми и... Каде може да ве пронајдат? Можат на preventus.mk слободно да не пронајдат. Програмата има таму. Многу едноставно, да. И воедно на некада на крајот на месецот, наскоро ќе го имаме и датумот, ќе имаме голема промотивна забава, која што ќе биде дел од ноември. Поддржана секоја година нормално од ред наши поддржувачи, кои го вклучуваме и Дурекс, така што ќе биде дел едукација, дел забава и ќе биде многу интересно нормално за сите. Те покануваме и тебе, а се надевам едно прашање дали ти ќе пушташ мустаки сега веќе кога. Се надевам, не ќе мора да го пратим. Да, се надевам, не се надевам, туку сигурно ќе посетам. Пошто више сме кратки со време, би ме прашал за крај генерална порака до сите. Генерално, ајде ќе почнеме ќе дадеме посебно. Ајде, жените имате. Да. Јас би апелирала не само во рамките на оваа кампања, туку и во текот на секогаш кој ќе приметат у ствари пациентите, особите проблем, да се обратат за стручна помош и за совет. При првите знаци на проблем со косата, опаѓање, прочување, проблем со скалпот, веднаш да се обратат кај нас, за да можеме на краток и ефикасен начин да го решиме проблемот. Во однос на пораката, ајде сите мажи нека се избришат денеска, иако требаше вчера за тоа што е први, но еве денеска прв работен ден понеделник и да си го посветат месецот на своето здравје, односно на машкото здравје. Така што ги поканувам да ги следат сите наши активности, за да знаат што всушност и да бидат дел од ноември и да се приклучат со сите наши доктори, што и да им е потребно како совет, сме отворени како сдружение во едно на preventus.mk, ќе повторам, ќе ги најдат сите ние потребни информации. Ви благодарам што денеска бевте дел од нашето студио, ви благодарам што ги споделивте сите информации и се гледаме на настаните. Ти благодарам и на тебе.